Со очи не сум видел 5000, а не 500.000 евра. Вака поранешниот градоначалник на Кочани Ратко Димитровски ги негира тврдењата дека дал рекет. Изјавата на Димитровски следува откако вчера неколку портали објавија листа на фирми кои дале рекет, меѓу кои и печатницата Европа 92, чиј сопственик е токму тој. Според нив, Димитровски на Бојан Јовановски, Зоран Милевски Кичеец и Катица Јанева им платил рекет од 500.000 евра. Никој ниту ми се јавувал, ниту сум се видел со Боки 13-ка, ниту од мене барал нешто такво, ниту пак сакам да се видам со таков човек. Мојата компанија нема ни маркетинг во Еден ТВ, никаква соработка не сме имале, така што ова е дезинформација. 500.000 евра се огромна сума за мене, не можам да видам 5000 евра во кеш, не па толку. Изјави Димитровски. Инаку името на поранешниот градоначалник на Кочани лани во октомври се појави во истрага на СЈО за случај поврзан со поштенски банки. Тогаш Ратко Димитровски и останатите обвинети се товареа за прибавување имотна корист од 5 милиони евра за кривични дела сторени од 2001 до 2010 година.